Здраво дечки, добре дојдовте во уште едно мое ново видео. Ако сте го гледале видеото од пред неколку дена, каде што и купив телевизор на баба ми, знаете дека сум во село Љубојно. Цело време сум поспан, пошто планина само се спие и ништо друго. На тоа видео на крајот кажав дека ќе и направам интересен пренк. Не само на незе, туку и на вујко ми. Пренкот е дека ми се роди, односно ќе имам дете. Сега нема да имам дете нормално, туку сме и со Марта, многу ме интересира каква реакција ќе направи баба ми, бидејќи баба ми е таква: „Леле, син на мајка!“ Сите баби се такви. Нека не ми се лути кој ќе го гледа ова, се ова зезање и немојте да го правите и вие дома на вашите баби. Ајде да видиме како ќе помине. Ане, шо прави Лана ваша? Нала? Нала, лепо, Нала. Ништо, шо прави Нала? Не шетам, мама. Пиче, шо правиш, бе? Свадба ќе правиме ли? Да, да. А? Ќе правиме свадба? Ќе правиме. Шо сакаш да ти дадеме, син или ќерка во животот? Син. Син, ако имам ќерка? Уште подобро. Са син или ќерка? Се син и уште. Ти шо сакаш, бабо? Ти си за син, само. За син? Не, бе, брат. Ја. Како ќе се вика? Никола. Е, не може Никола. Зошто не може? Зашто ќе има девојче и ќе се вика Роза. На Марија Роза ќе се вика, не на... Чекај, полек. Ајде да кажеме нешто. Ајде, кажи. Што е, бремена да не? Застани, бе, чекај малку. Ама не знаат ни мама ни тато и затоа дојдовме само. По бремена. Ама ќути, нема да сте се јавиле, да сте кажале. Ај, со среќа, нека. Чекај, колега, застани. Значи, чекај, Марта, стварно ли е? Да. А провери со тоа апаратот. Провери. Чекај се, Раде, провери. Значи, нема да... А, сега ќе одам. Чекај, чекај, не, не, сега ќе идем во аптека, ќе земеме. Абе, чекај, каква аптека? Застани. Значи, провери, само не кажувајте дома. Не знаеме како да кажеме, шок ќе ги удри луѓето. Зошто шо ќе ги удри? Па млади сме, бе, 20 години има. Радост е тоа, бе, човек, за куќата и за оваа. Абе, ја утнавме работата, не е за среќа ова. Како е? Ќе абортира. Не, никако. Првото не се абортира. Забавен ли си, бе, човек? Па шо? Никако, првото не се. Кој ќе очува, пари немам. Ја ќе очувам, тука ќе седи кај мене. Како бе, те? Така фино. Ќе си работиш и ќе си очуваш баба. Не за работа, мавето, мама и тато, нејзините ќе не утепаат. Зошто? Ако сака А? Зошто? Па, млада е, бе. Се деси, па уште факултет нема завршен. Па не идете од вчера, идете 5 години. Јас вчера правев со нејзе муабет. Ти среќна, бе? Чекај, вчера нели правевме муабет со тебе? За? Па за да имате дете, нели? Кога бе си правела таков муабет? Вчера правевме, ти осеќаш нешто као да... Чекај се, застани. Како да им кажеме дома дека имам дете? Ама сигурно. Да, бе, човек. Ова сигурно кажи ми дека е вистина. Вистина, бе, баба, нема те лажам. Оти никогаш не си ме лажел. Не те лажам, ја знаеш. Кажуваш убави работи. Така е, не те лажам. И ова ми е гордост што идеш да ми кажеш мене. Прва на тебе ти кажам. Прва ми, знам дека сум прва и тоа ми е гордост. Да. И заради мојата гордост ти ќе одиш натака. Кај ќе одам? Ќе одиш, ќе си ја земиш и детето ќе си расте. И нека ни е здраво и живо. Како бе така? Така, јас сакам да имате девојче. Девојче, ако имаме девојче, како се вика? Роза. Да го крстиме по тебе Роза. Крстете го. Убаво. Ти ќе паднеш од несвест, ако... Да, о, ха-ха, Вујче. Како ќе беше? Абе, дете ќе имам, ти не ми кажеш. Никола, бе, се вика, знам ја. Никола, машко. Е, бе, се, добро, ако е машко. Ајде, кажи како да им кажеме дома. Вака, баба. Ќе кажеш вака. Седнете двајцата се. Ти се заебаваш во моментов или што е работа? Не се заебавам, кажам. Кажи го човек да ти е. Ќе ги седнеш татко ти и мајка ти. И? И Марија. И? На татко ми и мајка ми. А. После ќе идеме. Ај, моите ќе поминат. Не, не, не. Првин кај твоите. Мама и тато, вака и вака работата, ја ќе станам татко. И крај. Да. Како бе така? Само така се вика. Така, ништо друго. Ја А да наздравиме сега и ти. Треба да частиш се. Ја да частам. Па јас сум кај тебе во куќа да ти е. Да, да, кажи што сакаш. Па не знам, ајде, што ќе се напиеме сега? Ракија. Ракија? На екс? Не, не, не смеете ракија. Тоа е болен. Остај болен. А, Кока-колата е... Кока-кола за дете да пијам. Па како? Кој е болен? Чекај, батари се тоа. Таж, ти на свадба, кога да правиме свадба? Па треба дете свадба да правам. Се изнервира. Чекај, Ај, Кажи се, ајде маца енергија, дете ќе имам. Ти бе, крстозбор решаваш, ја ти кажам дете дека ќе имам. Ти стварно ли си сало? Па ти кажам шо да кажеш, бе. Па ти крстозбор у животот колку пати ќе ти кажам ја дека дете ќе имам. Онака правам, бе, да. Еј, ненормален човек скроз. Шо ма, шо? Не, ја прашувам, вистина ли е? Да, да, да. Вика да. Значи, шо е работа, кажете? Слушај. Се смее, бе, види го Зелка. Види, баба, вака. Кога ќе си одите дома, и ќе стално се собирате, нели? Добро. На вечера, на ручек. Обично неделите се дома. Добро. И ќе си седнете сите и ќе Кога знаеш ова, од кога ќе ги викнеш? Знам, бе, две недели више. Ќе ги викнеш твоите, Не, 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 ќе седнете и ќе почнете муабет. Ич да не ти е срам, ништо да не ти е, Ти кај провери, Марта? Тешко? Со тест. Каде? Со тест. Од аптека зема тест? Да. А симптоми кои ги имаш? Повраќање имаш? Да. Колку пати повраќаш, како? Не знам, два пати. На ден? Не бе, на ден. Два пати. Не мора да повраќа. Не мора да повраќа, Друго што симптоми имаш? Поубаво. Марта, што симптоми? Што симптоми да има жената? Се поправаш, се дебелееш? Е, свинче направено. Чекај, да оставете. Слушај, да ти кажам, Никола, ова е најубавиот чин во животот мој. Значи, доаѓа внукот мој, најдобар, ми носи телевизор, бабо, ова е за тебе. И дете. И дете. Од тоа нема ништо поубаво. И јас ќе се борам. И кај мене дојде, и кај Јас ќе се борам. Ај, греото сте. Скрие на камера. Абе, си игра мајтап со нас, бе. Оф, леле, мајко. Абе, тој дете ќе има, бе. Шок организма, ај, кажи. Не, шо направи, филм прави со нас, бе. Ја разочара баба ти. Е, сега. Таман помисле кога ќе имаме внук. Да. Ја Ај, пушти да видим, ајде. 5000 лајкови и им правам и дома пренк. Ај.